Почитувани, добар ден. Гостин во неделното интервју на Радио Слободна Европа е председателот на Сојузот на синдикати на Македонија, господинот Дарко Димовски. Господине Димовски, денеска е меѓународниот ден на трудот. Па, скара или протести? Имаат ли работниците денеска причина за славење? Дефинитивно протести, за потоа тоа да прерасне во едно општо задоволство, дека ние денеска работниците ќе се собереме, да ги напредеме и бараме нашите права согласно закони и колективни договори и да порачаме до нашите народни избраници, работодавачите и владата на јасна порака каде што бараме повисоки плати во оваа економска, енергетска и понова воена криза, за да може да обстанеме како работници и она што го работиме да биде вреднувано достоинствено. Како денеска ја оценувате вие состојбата со работничките права во земјава? Ние како Сојуз на синдикати на Македонија имаме своја агенда и своји позиции кои сметаме дека треба да се унапредат работничките права во делот на изгубеното право регрес, бидејќи не можат едни работници да имаат право на регрес, а други не. Исто бараме методологии кои ќе се применуваат во иднина за усогласување на тие плати покрај минималната и сите останати плати треба паралелно да растат со тоа усогласување на минималната плата. Исто така сметаме дека покрај недела неработен ден треба да се врати правото за сабота неработен ден, бидејќи знаеме тоа нашите родители го уживале и доколку се работи во сабота онаму каде што е необходно, тоа треба достоинствено да се плати, бидејќи општеството ни се подели на работници кои работат баш буквално 24/7 и работници или како што ги викаме ние работодавачи газди кои уживаат по монденски места, идат на одмори и така натаму. Значи, ние не треба да направиме таков јаз во обштеството. Треба законите да важат сите подеднакво и доколку се работи, треба некој да биде соодветно платен, бидејќи знаеме о саботен нела се денови за одмор, а некој не ги одмара. Опозицијата ве критикува дека владата ве користи за да ги минира преговорите на СОНК и на синдикатите кои што не се ваши членови. Дури го користи и терминот умилен синдикалец. А како ги коментирате таквите тврдења? Мене како лично како Дарко Димовски, како председател на Сојуз на синдикати на Македонија, ми е јасно дека ниту владата, ниту опозицијата не сака да има јак синдикат. Зошто за опозицијата го кажувам тоа? Бидејќи ние ги решаваме оние проблеми од работен однос во интерес на работниците. Јасно ми е дека тогаш опозицијата нема што да критикува, бидејќи ние како Сојуз на синдикати на Македонија, се што ни беше на зацртано, недела на работен ден, плюс 50%, минимум дневницата покачена за оние што работат во недела, минималната плата 18.000 денара и се новата методологија за покачување скалесто на останатите плати и правото кога баш за во 2008 година со еден несреќен министер и еден несреќен синдикат се изгуби правото на регрес во јавниот сектор или актуелното К15. Владата и досега не ги почитуваше во целост колективните договори според кои платите во јавниот сектор и досега требаше да растат. Што ви гарантира дека овој пат доколку договорите подобрување на работничките права тоа ќе биде испочитувано докрај? Нас треба да ни биде јасна една работа. Синдикатот и неговите социјални партнери ги утврдуваат еве во случај работничките права согласно закон или ние како што бараме цело време колективен договор. Доколку тоа на вистина се прекршува и не е така како што велите вие, а на вистина не е така во некои сектори, ние како работници, како синдикати, бидејќи ги застапуваме работниците, работничките права, имаме тоа да го дадеме на суд да го обжалиме и исто да се поведат судски постапки. Бидејќи пресудите ќе ги добиеме, ќе се направи штета на буџетот на таа институција, фирма, без разлика дали е во јавниот или во приватниот сектор. Значи, ние треба тие права да ги искористиме во корист на работниците, бидејќи тие права некој, тој синдикатот, ги утврдил во колективни договори или закони. Значи, за тоа треба да се охрабриме и свеста да не биде поголема работникот да пријави до синдикатот онаму каде што членува и да не членува. Ние како Сојуз на синдикати сме отворени и бесплатно ги застапуваме тие работници пред нашите судови. Вашите синдикални колеги во изминатава година јавно коментираа дека социјалниот диалог е на ниско ниво. Како вие го оценувате диалогот со власта и со работодавците? Јас не се согласувам со тоа. Ако беше социјалниот диалог на ниско ниво, како ќе добиевме недела неработен ден, како ќе добиевме за работа во недела повисоки дневници за минимум 50%, како ќе добиевме минимална плата 18.000 денара и како сега преговараме за општиот колективен договор, каде што бараме да ги утврдиме сите плати согласно коефициентите и бодовите за работниците. Работодавците го оспорија законот за недела неработен ден. Дали очекувате дека или може би стравувате дека ќе падне на уставен?
Работа во недела или недела неработен ден е више реалност во Македонија и голем бенефит за нас работниците. И го користиме тој бенефит, бидејќи знаеме 92% од работниците не работат во денот недела, а тие 8% што работат се добиваат зголемена дневница за 50%, додека во моловите и во трговијата добиваат зголемени дневници за 100%. Се она што го руши работникот и бенефитот на работникот ќе биде последица према државата и нашите социјални партнери. Ние не се закануваме, ние кажуваме реалноста. Еден бенефит за кој се боревме со години, бидејќи ова се случи поради тоа со некои несовесни работодавачи со должна почит према другите, што не го преминува ова право, тоа е сите работници кои работеа во недела не беа соодветно платени согласно законот и колективниот договор, се случи ова, ние докажаме пред третиот социјален партнер владата дека тоа навистина се не се почитува и работникот на еден начин се злоупотребува и станува роб на општество и се јави на големо незадоволство и еве го резултатот недела на работен ден со закон бидејќи одреден работодавачи поише од 70% тоа право не го почитува и го крша. Дали до сојузот се пристигнати жалби или приставки од работници за непочитување на законското решение недела на работен ден или неисплаќање на зголемена дневница? Така е, до овој месец, до месец мај, во Сојуз на Синдикати на Македонија има преку 4800 пријави на правни субјекти или вкупно се работи за преку 15000 работници, како во јавниот, така и во приватниот сектор. На големо жалење во јавниот сектор тоа право се прекршува во здравствените установи, во јавните комунални предпријатија и да делот компаниите кои се занимаваат со енергетика, додека најголемо прекршување во приватниот сектор ги имаме во секторот трговија, онаму каде што некои несовестни работодавачи ги повикуваат работниците тој ден на работа, ги прикриваат и несоодветно ги плаќаат за тој ден, бидејќи немаат начин како да ги платат, зашто не се предвидени во дејностите за работа во недела. Вие како синдикат како им помагате на работниците на кои што ми е прекршено ова законско право? Ние одма доставуваме пријави до Државниот инспекторат за труд и до Пазарниот инспекторат за труд и на големо мое задоволство и лично на Сојуз на Синдикати на Македонија. Во соработка со овие две институции, инспекторати, инспекторите, тие дежурни инспектори тој ден постапуваат по нашите пријави, имаме одлична соработка, се пишуваат глоби, но ние сметаме дека треба првен предупредување, за да не се повтори тоа. Може некои, на некој начин од адвокатите кои ги советуваат, не го протолкувале законот, бидејќи многу сметаат дека можеле да работат, а не е вистина. Там има 43 дејности во законот за работни односи во тој став 2, кој ги опишува кои дејности смеат да работат и се прави една забуна, но ние на тој начин тоа го регулираме преку нашите инспекторати, Државниот инспекторат за труд и Пазарниот инспекторат. Најавените протести на Конфедерацијата на слободни синдикати прекинаа поради како што изјави вашиот синдикален колега Благое Ралповски дека има притисоци врз администрацијата. Имате ли вие дојава како сојуз на синдикати дека се вршат притисоци врз административните работници да не излезат на протести? Ние како сојуз на синдикати на Македонија секогаш јавно ги осудуваме тие политички или институционални притисоци баш кога се работи за синдикално организирање или синдикално движење во корист на работникот или непочитување на тие на работнички права. Ние еве јавно ја изразуваме поддршката према колегите од Конфедерацијата на слободни синдикати, доколку има ги охрабруваме истите да ги пријават до надлежните органи до јавното обвинителство. И баш како што велиме ние, јавно со прст да ги покажат кој тоа се осмелува да прави притисок врз синдикатот и неговото членство. Зошто влада е поделеност на синдикатите, дури во јавноста и меѓусебно се обвинуваат за партиско обојување? Партиско обојување во Сојуз на синдикатите на Македонија нема, бидејќи ние сме работничка аполитична организација и се стремиме да останеме тоа, не изработуваме за никој, без разлика што не дојуваме не критики. Добро е кога те критикува и власта и опозицијата и сите, ајде да кажам, помали партии. Значи, ние тоа покажува дека сме на прав пат, имаме своја агенда, своји цели и со таа критика, посебно во делот на опозицијата, значи дека ние тоа го створуваме. Има ли политичко влијание во синдикалното организирање, ако се земе в предвид тоа дека партиите во медиумските преписки ја обојуваат, односно ја опишуваат администрацијата како партиска војска? Во администрацијата треба да се случат сериозни реформи,
бидејќи во администрацијата ја јавно го зборувам тоа и не го зборувам за во завиена форма, имаме работници декларативно кои не одат на работа и се тие баш партиски работници, бидејќи знаеме институциите преминуваат во преградките од една партија во друга партија кога доаѓаат на власт и има една голема демотивација меѓу тие работници и за тоа се добива таков печаток дека администрацијата ништо не работи, не напротив, администрацијата работи повише од тоа што треба, бидејќи колегата кој не иде на работа, а тој колега што е во стана работа, но да си вистински си го работи своето место, има поголема обем на работа, онамо каде што на вистина треба да се критикува, тоа е до оној што ја води таа институција или установа, до раководството. Ако некој му дозволи за време на работно време некој да не биде на неговото работно место, да се пие кафиња како што велат они позади шалтерите, да не работи својата работа, треба на вистина да ставиме способни луѓе и менаџери кои да вистина се ќе знаат да работат работата, а не само да имаат партиска книжка и постојам да станат функционери, политичари или како што ги викаме поликанти или раководни лица на тие институции. Затоа не со прст према работникот кој вистина иде на работа и си ја работи работата, треба прстот да се впери во тие што дозволуваат некои партиски војници само да бидат на платниот список, да взимаат плата и да го демотивираат вистинскиот работник кој работи и за него и за себе, тоа значи има зголеме момент на работа. Синдикалната потрошувачка кушничка покажува дека работничката плата не го следи трендот на растот на цените. Што е она што треба да се направи веднаш за да може граѓанинот достоинствено да ја преброди ова економска и енергетска криза? Една синдикална потрошувачка кушничка не ја покриваат и две минимални плати, баш за тоа што го велите вие. И ние направивме на нова методологија, каде што велиме дека минималната плата треба да има корекција согласно Закона за минимална плата секој март и таму како услови ја ставиме баш порастот на животните трошкови или инфлацијата и порастот на просечната плата, бидејќи знаеме све помалце квалификувани работници имаме во државата и трудот на овие работници е све повреднуван. Затоа овие два параметри ги ставивме, 50% од едниот, 50% од другиот, се со тоа да го запазиме трендот на ова енормно покачување на цените и ова инфлација што не се случува во моментот. Ви благодарам за разговорот. Благодарам. Вам почитувани, ви благодарам што го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.